Дај второ видео, дај второ видео. Така. Плейбек се пееше, како беше? Не, не, не. Плейбек беше. Не, не, слушај, ве фатив. Ве фатив. Плейбек. Ама битно убаво си помина луѓето. Значи, трети Илинден се крсти таа приказна. Точно пет за дванаесет ние излеговме. Така. Ја отпеавме Македонија, се качија Киро Глигоров и Клјусев и сите останати. Го пукнаа шампањот и ние продолживме. И избега. И се отидо. Да. И убаво се сеќавам, да. Така е, да, да. Убаво се сеќавам дека на некои места, дури од што беа возбудени луѓето, ние пееме таму, кај што они пеат Македонија, малце се дешава, како се вика. Фонија има. Фонија, ама толку енергија имаше во целата приказна, да е тоа невидено. Е, сега, нели, поминаа после толку години на оној концертот што ни беше на 2017 година, тоа беше исто откривење, кога ја отсвиревме песната, сите беше навистина еден, И ќе биде пак на 11 јуни. И многу, многу емоции имаше кога ја изведовме на Бубамара. Да. Зашто Дадо Топиќ со нас настапи. Така. И Дадо вика: „Па ова боле звучи од мое.“ А ретко кога кавер да звучи подобро. Да, да, ама што цела сала пееше со нас. Тоа е. Добро, атмосферата беше супер. Да, тоа се тие моменти. И така. Ајде. Морам да се пријавам, извинете, бе, те прекинав, да, тогаш не бев на сцената, тогаш не бев, нели, заедно, Поце беше тогаш во Меморија, но ја бев некаде 200, 300 метри пред сцената, тука сега кај сегашен Тренд некаде, така што и оттаму сум ја пеел Оган под звездите на тој ден, онака собрани друштво, да уживаме во моментот голем. Да.